Глобалниот тренд на зголемување на цените не ја заобиколи Македонија. Според последните податоци од Државниот завод за статистика, во април повторно се забележува раст на цените на нафтата, храната и маслото за јадење. Споредбено со предходниот месец, пораст на индексот на трошоци во животот се забележува кај маслото и маснодигите за 10,8%, течните горива за 15,6%, а свежиот зеленчук за 7,2%. Граѓаните велат дека го забележуваат вртоглавиот раст на цените на основните продукти, но некои забележуваат и намалување кон одредени производи. Сега се моментално намалени. Моментално намалени. Пред велик ден беа поскапи, а сега се помали, поефтини. Па покачени се бајаѓим ти тоа. Да. Ама нема што да се прави, тоа е тоа. Летинот е поскапе, а за друго, па за овој период од годината релативно се тие цени. Сетинот ви животите. 130, 110, 120. Зависи од кај повозири. Се зголемени. Сето тоа влијае, горивото покачува ова, оно се е поврзано. Според податоците на Државниот завод за статистика, во април годинава се регистрирани зголемени трошоци на живот за 2,2% во споредба со истиот месец минатата година, но се забележува и поголема стапка на раст кај основните прехранбени продукти. Растот на цените ќе продолжи, но сепак инфлацијата ќе остане умерена, уверуваат од Народната банка, која за годинава ја ревидираше прогнозата за инфлација на 2,2%. Кај нафтата попадот од 35% изминатата година, сега се очекува раст од околу 38%, а потоа повторно умерен пад наредната година. Слична ценовна динамика се очекува и кај останатите енергенци, храната и кај металите. Паралелно со растот на цените, од Сојузот на синдикати информираат дека минималната синдикална кошница за месец април е зголемена за 204 денари споредбено со претходната од месец март. Односно истата изнесува 33.976 денари. Растот според синдикатот се должи на евидентното зголемување на индексите на трошоците на живот, и тоа на исхрани и пијалоци, како и на облека и обувки.